Татко и син измамиле радовишани со фалш производи, спечалиле 250 евра и златен накит кој го прифаќале како замена за пари. Секторот за внатрешни работи Струмица поднесе кривична пријава против ГБ, 37 годишен од Радовиш, поради постоење основи на сомнение за сторени кривични дела и измамување на купувачи. На 10 февруари годинава и во два наврати на 18 февруари, пријавениот и неговиот малолетен син со намера да измамат купувачи на подрачјето на Радовиш, пуштиле во промет производи со ознака на позната марка кои не одговараат на потеклото или квалитетот на оригиналните производи, при што се стекнале со противправна имотна корист од 250 евра и златен накит кој го прифатиле за наплата како замена за пари. На 18 февруари пријавениот и неговиот малолетен син се затекнати во Радовиш со патничко возило Пежо со скопски регистарски ознаки и при извршен преглед на возилото биле пронајдени и одземени повеќе различни комплети со ознака на позната марка, а при извршен преглед над нив се пронајдени и одземени пари и златен накит, кој пријавениот ги земал од измамените лица за наплата на купените производи.